Јас како дете не можам да преземам ништо. Корупција не треба да има, тоа сите го знаеме. Значи корупцијата ни штети на сите нас, и затоа им патувам на возрастните порака дека корупцијата штети и дека се уште не е доснала ништо и дека иднината е во нивни раце. Андреја Динова е ученичка во 9 одделение во основното училиште Братство и Единство во Охрид. Таа беше дел од кампањата Бидете херои на честноста, со која Државната комисија за спречување на корупција посети 10 училишта низ државата. Сакам да колку можеме да им помогнеме, да знаат да препознаваат што е добро, што е лошо и да знаат полесно да се справуваат со разните облици на корупција. Затоа што кај нас, за жал, корупцијата стана начин на живот, дури тешко се препознава дека е тоа корупција, дури луѓето си го прифаќаат дека така треба, што е многу трагично. И затоа судечињата е, мислам дека е крајно време да се работи. Кампањата доаѓа во време кога јавноста се којдневно е окупирана со информации за случаи дури и на висока корупција. Корупцијата ја прави некој кој што има мок, има власт, располага со државни ресурси и ги злоупотребува. Мислам, тоа е нели школската дефиниција за корупција. Како? Така што новите генерации треба се спротивстават на ваквото однесување. Наставниците велат дека преку наставната програма се обидуваат на децата да им укажат на последиците од корупцијата. По предметите историја и општество и граѓанско образование се обработуваат овие теми. Мислам дека најдобар начин да се искоренат одредени пороци, јас би ги нареку, е уште од најмала возраст децата да бидат информирани, да знаат, но што е многу битно и да стапат во акција кон спречување на корупција. Но мислам дека децата, ако квалитетно, значи, се едуцират на оваа тема, мислам дека и најдолгото патување започнува и со првиот чекор. Ивановска пак вели дека анкетите кои ги спровеле меѓу учениците покажувале интересни ставови. Најголем процент, околу 90, 80 до 90% одговараат дека се сведоци на незаслужени оцени. Понатамо, исто така, многу висок процент е одговор дека родителите фаќаат врски. На прашањето што би направиле ако видите дека некој краде, некој на некоја бабичка и украл новчаник. Што би направиле? Дел од децата кажуваат дека ќе си поминат, нема ни да пријават ни ништо, ти се плашат дека можеби тој носел нож. Имаше одговор дека ако му дадат пол од парите, нема да го пријави. Училиштето Братство и Единство, каде настава се изведува на македонски, албански и турски јазик, иако од различна етничка зедница, се делат слични мислења за корупцијата. Не фамијат нукор кој мажен. Ние децата не бараме ништо од возрастните. Само од возрастните, од нашите родители и државните институции бараме правда. Само без корупција една држава може да не однесе напред. Корупцијата се толкува како расипаност, но очигледно на луѓето тоа не им значи ништо. На нив им е полесно да ја покажат својата нечовечност отколку човечност. Нивната казна може да биде затворска и многу полоша и затоа треба да се бориме тоа да се спречи. Антикорупцијска комисија, кампањата низ која поминаа стотина деца, ја спроведува со помош на УСАИД и е прва од ваков вид во Северна Македонија. Од Охрид, со гласот на Америка, Мики Трајковски.